Бањскиот и планинскиот туризам се иднината на источниот регион, стои во анализата на стратегијата за развој на туризмот во источниот регион за наредните 5 години. Ние го сметаме планинскиот туризам за еден од клучните, овај, видови на туризам, според она нашите анализи, но ќе видиме и другите. Инаку се разбира, добро сме запознаени ние како експерти со културните ресурси на овој регион. Кои би биле тие, да речеме, еден? А, ево, значи, едниот е планинскиот туризам, вториот би бил бањскиот. Кои се првичните контури, првичната рамка на оваа стратегија? Првичните контури ќе бидат насочени кон подрачја кои што се актуелни во туризмот. Веројатно, организацијската поставеност е еден од битните елементи. Исто така, легислативата треба да се направи, дигитализацијата е важен сегмент во развојот на туризмот. Дали работилницата ги исполни очекувањата? Искрено се надевам дека сите ќе се вклучат во оваа дискусија и ќе дадат свои предлози како источниот регион може да го извлече максимумот од оваа гранка, а со тоа и ќе придонесеме во развојот на економијата и добивање на нови работни места. Стратегијата ја подготвува работна група, а денеска на оваа тема од страна на Источниот плански регион во Штип беше организирана регионална работилница.